Сакаме ли да си ја сочуваме Македонија? Ние по секоја цена мора да расчистиме со врховистичко-фашистичката ВМРО-ДПМНЕ на чело со Груевски. Или Груевски, или Македонија! И немој да ве плашат тоа што ве снимаат. Ќе им требаат тие снимки еден ден да ги покажуваат на идните поколенија, да видат, да им покажат како се ослободувала секојдневно државата од фашистите. Слобода! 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 Добро вечер, Битола, добро вечер, храбри луѓе. Посебна почит до дамите, хероините на Битола. Сакам сите заедно од овде да ги повикаме сите оние кои сѐ уште трпат, молчат и се надеваат. Сите заедно сакам да ги повикаме. Доста беше молк! Доста беше молк! Дојдете со нас! Доста беше молк! Надежта не е ништо друго освен очај, беспомошност и безидејност. Затоа треба да излеземе сите. Не да се надеваме. Треба да излеземе и да го дигнеме својот глас. Треба да се побуниме против овој фашизам. А надежта ќе им ја оставиме на нив, на фашистите. Таа ќе им треба на нив. Уште тоа им остана, уште надежта. Ништо повеќе. Бега Никола, Никола, Никола. Никола, Никола. Никола, Никола. И да биде иронијата уште поголема. Најголемите криминалци во историјата на оваа земја се самопрогласија за некакви етноводачи. И додека ние широм нашата земја секојдневно се среќаваме со граѓаните, обесправени, со згазено достоинство, со узурпирана слобода, тие се повикуваат на некаков нивни добиен легитимитет од некој нивни божемски народ. А народот им е гладен. Ама гладен им е за леб, не за нивните валкани игри. Секојдневно се среќаваме, а и вам ви се случува исто. Секој ден се среќаваме со луѓе кои го поставуваат едно исто прашање. Ќе ја биде ли, друже? Верувам дека секој ден тоа ви се случува. Така е. Ќе ја биде ли, друже? Еве одовде, од Битола, од срцето на Македонија, од градот под Пелистер, да им кажам, да им кажеме на сите, на цела Македонија, на цела Европа и на целиот свет, ќе ја биде, ќе не би, ќе ја биде и нашата Македонија, и нас во неа, ама нив нема да ги биде. Почитувани мои пријатели, мои соборци, имаме судбината на нашата држава е во наши раце. Фенерот на светлата иднина на нашата држава е во наши раце. Ние имаме аманет од нашите предци кои ја создавале оваа држава. Ние имаме обврска према себе и децата, према сегашноста. Ние имаме обврска и према иднината. Македонија е сѐ што имаме. Во оваа борба нема втора шанса. Македонија мора да победи!